Двајца пешаци биле повредени вчера кога во нив удрело патничко возило со тетовски регистарски таблици. Се движеле во близина на кружниот тек на улиците Маршал Тито и Благоја Тоска, кога во нив удрел Голф управуван од 21-годишна жителка на Селце. Од удирањето пешаците здобиле телесни повреди и веднаш биле пренесени во Тетовската клиничка болница. По укажаната помош пуштени биле на домашно лекување. Првично причина за несреќата била непропуштање на пешачки премин. Годинава, заклучно со овој месец, во Тетово и Тетовско се случиле 52 сообраќајни несреќи со учесници пешаци. Во нив три лица го загубиле животот, седум завршиле со тешки, а 47 со лесни телесни повреди. Причина за најголемиот број од несреќите е невнимание на возачите и недавање првенство на пешаците, додека девет несреќи биле последица на невнимателно однесување на пешаците. Глобата за недавање предност изнесува 300 евра, а за прекршоците кои ги чинат пешаците се движи од 20 до 50 евра во денарска противредност, зависност од видот и карактерот на прекршокот. И покрај бројните превентивно-контролни активности кои годинава во континуитет ги превземаат полициските службеници на секторот за внатрешни работи Тетово, на тетовското подрачје сѐ уште во голема мера се седнува зад волан без возачка дозвола, но и се управуваат нерегистрирани и технички непрегледани возила. Само во текот на вчерашниот ден во вакви активности реализирани на тетовското подрачје, откриени се 12 лица без возачки дозволи кои претежно управувале патнички возила, тројца товарни, а едно од нив управувало автобус. Покрај тоа, откриени се исто така 15 возила со истечена регистрација и пет возачи почетници, кои ги занемариле важечките правила и прописи. Инаку, во деветте месеци од годинава на пошироките полошки простори вкупно биле откриени 1438 лица без возачка дозвола и 1731 нерегистрирано возило.